благодарите за присутството. Тук сме да сгориме за първият Ракия Фест, на кой ще ке свирите. Дички, шо ке биде от Сава, какво ке биде? Све е спремно от ваша страна? Тежка пепелистика, отлично. Очекувам да се соберат много луѓе, защо много луѓе го знаат, место го поштуваат и мислам дека со тоа што имаме многу добра организација, дека ќе биде супер. Ој, свирка. Здраво пред се на сите, на малку посериозна нота, во име на Баткоцаци и Баткоади, тука и на Врстников. Не, на малку посериозна нота. Шала на страна, бендовиве сите го правиме ово ептен од љубов и најдобро само тоа знаеме да го правиме во животов. Фала. Да. И не, шала на страна, очекувам добра журка, пошто сите од овдека сме наши, фамилиарен искача фестивал овдека ќе биде. И мислам дека зборам име на сите, кога ќе кажам нека едва и чекаме да ви свириме заедно и да делиме бина. Ја ќе бидам посериозниот, а они се... И баш да го испочтуваме Батајане за домакинската организација. Предрак. Ракија ќе се пие секако, иако многу се пази дечково, пошто вежба многу зема. Зимската мајца. Ние ќе свириме малку нов материјал, имаме некои две песни што сега имаме промотивно да ги спромовираме на фестивалов, па што очекуваме многу позитивна и добра публика и атмосфера. Верувам дека и овие дечки од тука имаат што да покажат и не се сомнат. Па, мегафонот, новиот почеток ќе свириме за прв пат, пошто сите почнаа со три гитари, па и ние малце да се... Ај не, изнасвиравме периодов и малце ни стана досадно, па малце да по-креативни да бидеме, деме кај панк свириме. И ќе свириме со три гитари и... Така, малце ќе смениме сетот, нема тој избор. Емил Тодоров од Лоши деца. Цртичка Чамил, така да, Чамил... Да. Така да, убаво е да го најавиме Чамилот. Ние имаме некои... Да, имаме некои три или четири нови ствари, од кои што мислам дека ќе отсвириме три овој пат. Али ако се изнервираме, најверојатно е голема можноста да уведеме уште еден гитарист. Чисто за да можеме да направиме Iron Maiden трибют, кога што отстално сме слакале. Тоа ќе биде Саша, најверојатно. Од секогаш ми се свигело што има, се надевам, нема ми замери, кога ќе речам деца као Давид, што се представителни и знаат да извадат малце ситуацијата, кој што имаше доста дипломатски пристап кон овој интервју и така натам. Не, многу ми е драго што има се уште ентузијазам за да се испромовираат нови авторски алтернативни бендови и пошто јас сум релативно нов во тој свет, имам голема енергија и би сакал тоа да го извадиме сите на најубав начин и драго ми е што организацијата се потруди да не викне и нас. Се надевам дека топ ќе биде дружбата со сите. Ќе правиме делириуми со личноста до мене и луѓето од страна. И мислам дека сите што сакаат да дојдат немаат за жалат. Ракија Фест немало до сега. Ракија е бати бендот без Ракија. Сите пијат Ракија, така да тоа е тоа. Со другарот Данко ќе ви посвириме со Армадило. Целиот материјал што го имаме, тоа е околу колку песни? 9, 10 може. Може ќе свириме некој кавер, може сме тезгари. Не, за шала. Ќе свириме едно пол саат 40 минути и се надам дека ќе се свија на сите и да си дојдат сите да испоштоваат. Пошто Михаел, да, имам многу да кажа. Сите го знаете Михаел, ја ќе се представам, сум Давид, бубњарот од стариот Фанк Шој. Сакам да кажам дека у Савата ќе биде многу добра журка. Ние се осеќаваме како малце копилјаци во вакво добро друштво. Меѓутоа, Ракија Фест е онака многу фрајерски настан, пошто знаеш кој пие Ракија и кој иде на Ракија Фестови, така. Инаку Фанк Шој ќе свират старите добри странски хитови. И една нова ствар, што ни е посебно драго да ја отсвириме, ако не за прв пат, барем за втор пат у живо, пошто е Тазе. И да, ќе биде одлично у Савата, едва чекам. Кал ќе свират нов материјал. Да, ќе свириме новиот материјал. Се радуваме на ракијата што следи.
со нетрпение чекаме. Ќе биде јако, во секој случај. Ќе биде јако, сите што се пациенти како нас ќе уживаат. Сигурно ќе биде многу добро. Па она као има 100.000 пиво лендови, пиво фестови по Германии, Мермани, пица фестови по Италии, чуда, врагови. Овде грозето има најголеми шекерни единици. Значи овде е дебакал ако пиеш ракија. Односно тоа те тема најако. И зашто не го направиме тоа, што? Ти текне? Така е. Она ја кажа... Ја само ја кажа вистината. Ти текне као вистина да можда некад аплодире или гори, али да, брат! Ако може тој Джакомо да прави, не знам, у Италија, не знам што, винари у Франција, чуда, врагови, у Германија има нон-стоп милион ствари, буреци, фестови, муреци, фестови, онда кај сме ние со најјаки шекерни единици у свет се раѓа грозето. И ние мора да пиеме ракет, мислам, не мора. Има све, има и сок. Но, моментумот е, сакаме да се декларираме како такви, а платјаш виски 150, ракијат испод час 50. Не може така, брат. Мора да почнеме од негде и почнеме од сега.